Извадено беше од контекст, зборував за две планети. Таа реченица почнува кога завршува предходната, каде велам ваш колега пратеник, во 2010 година, дебатирајќи го Скопје 2014, вели, ние за прв пат градиме македонски идентитет со проектот антиквизацијата Скопје 2014-2010 година. Во светот каде што прв пат се гради македонски идентитет во 2010 година, копајќи 2000 години наназад, тоа е проекција на комплексна инфериорност. Не сме ние сигурни доволно и не сме горди со тоа што сме, туку ни требаат по длабоки корења и така натаму и така натаму. Исто така тогаш народот не го праша дали да се оди натаму по тие корења кон Александар. Немаше референдум, немаше јавна дебата, немаше така што не може да е народот искомплексиран. Тоа е на некој начин наметнат проектиран комплекс. Некој мислел дека е тоа добро. Меѓутоа тоа не само што не е одбрани во однос на тоа кои сме визави Грција, туку внатре дома направи конфузија.